Действието се случува во еден хотел, кај што еден пратеник од Куманово доаѓа Кобеаги на состанок во собранието, меѓутоа тој закажал состанок, љубовен состанок со секретарката на председателот, но се појавува пречка, жената на пратеникот доаѓа заедно со него и од тука настануваат многу неверојатни и смешни ситуации. Јас оваа представа ја правев некдека пред 25 години во Драмскиот театар и тоа беше деби на Драган Спасов Дац со улогата на Ѓоре Пиже и тогаш таму се одигра 250 репризи, што е една многу пристојна бројка. Длабоко се надевам дека оваа представа исто така ќе има голем број на репризи, ја не верувам дека 260-250, ама баш би сакал барем 100 да дотераме, па за понатаму. Скромен си сега, Коле. За 100 немаше ни да ја правиме. Не, ја како реков, бидејќи договорот ми е од представа, така да рачунам дека моите наследници ќе добијат нешто. Океј. Навистина задоволство да се работи, иако огромна генерацијска разлика е со екипата, ама задоволство беше да се работи. Цело време нешто хај, ху, се тепав од смеење. Нормално се скарав 2 пати со нив, ама тоа е режирано, за да се поправи малку атмосферата и еве после значи скоро 2 месеца работа. Стварно би сакал навистина да се заблагодарам на раководството на театарот што покрај тоа што беше срамно колкав буџет Министерството на култура додели на овој театар за сите тие проекти, дека во други театри само еден, да не ги набројувам повеќе, ама само еден режисер, да речеме, имаше поголем буџет од целокупниот буџет на театар комедија, но затоа велам со сепак големи напори и работа успеавме да ја опремиме представата и да ја завршиме и да не изгледа она полуаматерски, него да навистина тоа што ќе го видите на сцена и сценографија и костими и сето тоа како изгледа, личи на една сосема пристојна и добра представа. Глумците се фантастични, да ви. Значи, нема бољи глумци за комедија од глумците во комедија. Веќе се етаблирани и тоа доста, така да задоволство е да се гледа со нив. Не знам колку ќе трае представата. Значи, сега трае сат и 45 минути. Од вечер па натака, не знам колку ќе трае, бидејќи представата е сега на глумците, што ќе направат, кој ги знае. Јас само би сакала да кажам дека ми е огромна чест и задоволство што после 10 или 11 години, не знам колку се, повторно работам со Коле Ангеловски. Разликата што ја спомна во години воопшто не се приметува. И трета работа што сакам да кажам е да се заблагодарам на нашиот IT сектор, не знам како да го кажам, луѓето за техничка поддршка. Тоа се суфлер, инспициент, гардеробери, реквизитери, шминкери, фризери, сценски работници, тон мајстор, светломајстор. Без нив представите никад не би биле такви какви што се. Јас би сакала да кажам дека ми е многу драго што ова ми е трета соработка со Коле. Првата е за отварањето на театар комедија, тоа е представата Ах, љубов моја. Втората е за снимањето на филмот Ах, љубов моја и сега за представава Не сега драга. Навистина е голема чест и задоволство да се работи со еден доаен како што е Коле, бидејќи со него пробите најчесто поминуваат глатко, тоа најчесто започнува и завршува со некоја приказна од неговата голема палета на професионални ангажмани, не само во земја, туку и пошироко.
Друго што да кажам, што да додадам, би ве поканила да погледнете представата. Се надеваме дека ова ќе биде уште еден од поголемите хитови на театар комедија. Од сега па натаму публиката ќе си го кажува своето за представата. И мене ми е многу драго што работев со Коле Ангеловски. Првиот пат влегов како негова замена, сосем случајно, во Ах, љубов моја. Така и почнав да работам во овој театар. Така што ете нешто било судено да се работи пак. Јас можам да кажам дека многу уживав за време на овој процес, затоа што многу е убава работата со Коле. Не знаев, еве сега знам. Иако снимавме филм заедно, ама добро. Тоа е пак различен начин на работа. Многу лесно, многу убаво дојдовме до резултат со многу забава и мислам дека да беа сите процеси такви на работа ќе беше одлично. Така што дојдете да погледнете представата, се надевам ќе ви се допадне. Јас мислам дека имаме одлична представа. Јас ќе кажам за тимот на театар комедија, бидејќи работата со Коле за мене не е ништо ново. Ние соработуваме во изминативе 10 години постојано на сите проекти. Јас сум сценографот на представата, инаку еве после известно време повторно се враќам во театар комедија и навистина е особено задоволство да се работи со ваков тим кој што има еден колективен дух, еден тим кој што има шарм, кој што има една енергија која што се пренесува на сцената, така да навистина беше особено задоволство и чест да се работи со Тино, Атанас, Ева, Кристина, Едмонд и целиот тим на театар комедија.